Штипската клиничка болница прва ја достави целокупната документација за инфраструктурна подготвеност за поставување на најавените бараки. Како што е познато, истите ќе бидат лоцирани над детското одделение. По системот прв дојден, прв услужен, од клиничката болница очекуваат проектот финансиран од Светската банка да стартува прв во нашата општина. Нашата установа на време ги направи бараните проекции и комплетната инфраструктура и документација е предвреме доставена до инвеститорот. Наскоро се очекува да пристигнат бараките во кои ќе бидат прифатени околу 40 пациенти, изјави за М-нет директорот Ален Георгиев. Според Георгиев, завршните активности на јавното претпријатие ИСАР ќе овозможат забрзано имплементирање на проектот од кој зависи здравјето на пациентите во време на пандемија. Штипската клиничка болница наесен нема да кубури со опрема и инфраструктура, но ќе остане ускратена со лекарски персонал, момент кој сега се надополнува со ротација на лекари од општа пракса и со позајмување на лекари од Струмица. За добро, беспрекорно техничко функционирање, болницата има дефицит од 23 медицински лица, од кои шест лекари и 20-тина медицински сестри. Според Георгиев, клиничката болница во Штип и покрај зголемениот прилив на пациенти позитивни на ковид-19, ќе ги пружи навремено и најпрофесионално сите здравствени услуги на пациентите од регионов.